Македонските сорти на вина сѐ почесто се пласирани и на европскиот пазар преку натпревари и саеми. Производителите сепак сметаат дека тоа не е доволно. Македонското вино и натаму треба да се промовира надвор од границите на нашата земја. Винаријата Бовин постои од 1998 година. Се работи за семеен бизнис кој во континуитет со иновативност ги шири своите капацитети. Доказ за тоа се многобројните награди, како во Македонија, така и на меѓународно ниво. Да бидеме искрени, Македонија е релативно непозната земја, како земја, меѓутоа, особено како производител на вино и грозје, позната е во регионот. Ние последните години со нашите настапи, пред сѐ заеднички со сите винари, го менуваме тоа мислење, веќе присутни сме во многу, многу пазари на светот. Тоа треба да е континуирано, треба да е исто така заеднички, треба да е поддржано од многу институции, што и е во последните години и допринесува за една поголема афирмација на овој производ, како што реков, национален, кој што со гордост секаде го претставуваме, не само ние производителите, туку и многу граѓани на Република Македонија, бидејќи со својот квалитет навистина е европски и светски производ и така и треба да се третира и секојдневно така да го доживуваме. Стратегијата на Бовин е преку организирање на дегустации на вино да ги доближат своите производи до потрошувачите, како и да ги слушнат нивните мислења и потреби. Презентација на новите сорти, како и на веќе добро познатите постоечки, беше организирана во ресторанот Делфина во Сиричино.